I watched Tintery Mintery in London, England. Ние сме три най-добри другари. Ние сме тројца браќа. Јас имам 3 кучиња, Боби, Роки и Стево. Јас можам да рипнам 3 метри. Јас бев 3 недели на одмор. Јас дојдов тројка по математика. Трета сцена, трет кадар, трет обид. Јас сум 3 дена на диета. Ние 3 сати вака ја држи Милина. Тата, помагај! Мајка ми мисли дека играм 3 часа на телефон, а јас гледам Tintery Mintery. Акција! Watch Tintery Mintery. Tintery Mintery, Tintery Mintery, Tintery Mintery Show! Здраво, Велица. Здраво. А што е ова? Ова ви е за во природа за јадење. Може да го видам? Да, слободно. И ова ви е пригород. А колку чине? 2000 денари. Вау. Ќе го купите? Да го купам? Па не знам. А ја што ќе купам? Ова? Што е ова? Ова ви е подобран. Подобрана за скокање од авион. Да. И го ми стои? Да. А што е ова? Ова јажа го повлекувате за да ви се отвори подобраната. А ова? Тоа е ако не се отвори првото јажа, да се патите за него и ќе ви се отвори. А зашто е ова? Тоа ако не ви се отвори и второто јаже. Да не се отвори. А ако не се отворат сите 3? Епа ако не се отвори, вратете го тука подобранот, ќе ви ги вратат парите. Јас нема да го купам ова. Нesta. Ајде, пријатно! Ама зошто? Па зошто воопшто не е скапо? Дали сте знаеле дека скокање со подобран или подобранство е воздушен спорт? Дали сте знаеле дека првата скица на подобран ја направил Леонардо да Винчи? Дали сте знаеле дека французот Андре Жак го извел првиот скок со подобран над Париз? Tintery Mintery, Tintery Mintery, Tintery Mintery Show! Здраво, дечки! Здраво. Сакате мастика? Може. Жал не. Не, благодарам. Чекай малце, нели кидевме во кино? Ба да, чекај малце да лаптам 2-3 мастики, аман. 2-3? Ана, што правиш? Па ова е улица. Па улица е да, нема дома да фрлам. Па не треба ни на улица да се фрла. Во канта. Дечки, па ајдем, па нели кидевме во кино? Чекай да си земам нова мастика. Види ја. Ана, што правиш, бре? Ништо. Гледаш, си зимам нова мастика, си ја лапам, а ево, фрлам ги брате дола. Па и постојат канти за тоа. Не сред улица. Да мисли на некој да му се заглави под патика? А нешто се кај кај одлепи. Ој ти многу тешко се вадат, Ана. А знаеш дека птиците умираат од мастики мислејќи дека е лепче? Епа сега, нема да мислат дека тоа е лепче, ќе си одат друго да си јадат.
Ајде, дечки, јас отидов. Ана, може малку потивко да джвакаш? Гледаш дека сме на час. Ана, што правиш? Видиш, ја ставих мастиката таму. И таму имаш корпа. Не можам да станувам. Плюс правам скулптура и ме кара на страничката ако станам до таму да отидам. А де ако си ја залепи косата? Што? Пази, ке се залепиш косата во мастиката. Ана, зашто си ја залепила овде мастиката? Деа, што драматизираш? Ти да не одиш на гума, па сега ми драматизираш. Ајде, ако се залепиш, ке се ишишаш. Голема работа. Што правиш? Пролам. Ти ја чистиш училница, па не ме збориш. Драги ученици, вие знаете дека биологијата е многу значаен предмет за сите нас и дека ние сме дел од таа биологија што е во светот позната дека има две теории. Едната е теорија на еволуцијата, преку која дознаваме дека сме биле мајмуни, поточно дека ние сме станале од мајмуни, односно мајмуните еволуирале. Драги ученици, ја ви благодарам за часот што учителите лекцијата за еволуција во следниот час ќе се спрашаме кој што научи. Што? Се залепила мастиката! Деа! Ти ми ја залепи мастиката за коса! Сега ќе видиш! Тинтириминтиризу! Вие и вашите миленичиња. Здраво, јас сум Стефи, а ова е Хајди. Хајди е јоркширски териер и има 3 години. Хајди се плаши од мали кучиња, ама не се плаши од големи. Крзето на Хајди е антиалергено и луѓе што имаат алергија може да ја чуваат. И многу сака да јаде манго. Јоркширскиот териер не се митари, инаку влагната им растат како човечка коса. Може да им порастат многу долги. Јорки е раса на кучиња создадена за да брка стаорци. Тие кучиња се многу мали и така можат да влегуваат во глувчевски дупки. Исто така, тие се многу храбри и можат да се борат со секакви глодари. Јоркширскиот териер прави смешни звуци, исто како кивање на опачки или како гуска. Јоркширските териери се многу храбри кучиња и не се плашат од поголеми животни. Кучето Бен било шампион во бркање глувци. Тоа добило 70 награди за глувци. Еднаш еден јоркширски териер ги спасил своите сопственици од напад на мечка. Кучето цело време го одвлекувало вниманието на мечката додека луѓето не стигнале на безбедно. Здраво, ова е Лаки, јас сум Ума, а јас сум Тима. И ова е нашето милениче Желка Лаки. Замислете, Лаки се изведе од јајце пред само 7 дена. Ептен бебе. Тима и мама отидоа во блиската продавничка за животни и таму го купија аквариумот. Па ја и мама одевме некаде, она ме викна. И после ме однесе во продавничка и праша за Желка. И немаше Желка, го купивме чудото и се вративме дома, после и се јавија и земавме Желка и го вративме дома. Оваа Желка беше изненадување за мене. А за тебе? Ајде ти. Не беше. Зошто?
Зашо бехме да го купиме? Ти, мајка ти ја купивте желката? Да! Кажи ми со што се храни желката? Со едни... Не ги јаде тие, ништо не јаде. Лакчиња. Бој. Ништо не јаде. Соки. Викаат дека желките се многу спори, но нашата е многу брза. Мислам дека знае и да трча. Дали сте знаеле дека најпознатата желка што најдолго живеела е Туи Малила, која што живеела 188 години? Дали се знаеле дека ние луѓето имаме коски, но желките имаат оклопи? Желката има 50 коски заедно со оклопот. Дали сте знаеле дека оклопите на желките растат заедно со желките? Не може да порастат ни поголеми, ни помали од неа. Дали сте знаеле дека желките потекнуваат од времето на диносаурусите, пред 200 милиони години? Вау! Јас сум Иван. Јас сум Румен. Јас сум Зара. Ова е Луна. Луна е самоет. Може би ви личи дека е голема, ама таа е мала, има само 4 месеци. Големо бебе. Големо бебе. Ја се плашам од кучето. Немаш потреба да се плашиш. Таа многу сака деца и нема ништо да ти направи. Дојди по Галија. Луна, кога беше мала, беше многу лесна и можев да ја држам во раце. Кога одевме во парк, уште немавме купено ланец, затоа што првиот ден кога ја добив, веднаш отидовме во парк. Но Луна, понекогаш кога не можев да ја носам, ќе ја пуштев, кога одевме во паркот, кога имаше многу трева. И таа, наместо да оди на трева да трча, таа почна кај една ограда и почна да оди преку неа, па да се враќа. И едва ја зема, потоа ја носев до раце додека не отидовме дома. Еднаш, кога ја држав Луна, сите што поминуваа ме прашуваа дали е кукла или вистинско куче. Да немав германски овчар, ја ќе си купив самоет. Мене веќе не ми е страх. 3, 2, 1, 0! Некои луѓе мислат дека тие убавите бели кучиња се викаат руски мравојад, но тоа не е точно. Тие се викаат сибирски самојад. Дали се знаеле дека самојадот е една од најстарите раси на кучиња? Самоетот има две крзна. Внатрешното е меко, а надворешното е погрубо. Тој не е многу немирен, но кога му станува досадно, многу е немирен. Да немав германски овчар, ќе си купив самоет. Самојадот често се нарекува смај. Краевите на устата му се свиткани нагоре и личи дека се смее. Зошто луѓето во Сибир чуваат самојад, за да им ги влечат санките и да ловат. Леле, колку е сончево, да имав една капа. Еј, заврна, туда си имав еден чадор. Еј, чадор. Еве да имавме една топка, ќе си изнеигравме. Еј, еве топка. Леле, колку ми е досадно. Сакав да си имам еден бел ретривер, куче. Местото каде што Сите желби се остварува се вика Тинтери шоу! Зимските уписи за нови членови се во тек. Повелете, јавете се, пријавете се. Тинтери шоу! Матеја, што ти ја тебе? Ништо. Матеја, нешто да не ти се случило? Не. Многу си чудна. Чудна? Не сум.
Мене некако си ми поразлично од претходно. Ајде, добро. Леле, дечки, дојдете да видите. Што е тоа? Авион. Не, ова е хеликоптер. Не, дечки, ова е неидентификуван летачки објект. Што е тоа? Вонземјани или марсовци. Дечки, мене ми е страх. И мене многу ми е страх. И мене. Леле, ајде веќе да не Ајде. Мене малце ми е страх. Абе, дечки, па кај Матеја? Нели тука пишуваше преска? Ова станува многу чудно. Мене ми е страх. Знаете што? Може би ја земале во земјаните? Не може. Сигурно. И сега, што ќе правиме? Нели утрета Матеја? Матеја! Дечки, што ви е? Па не те зема во земјаните? Какви во земјани? Ние многу се уплашивме за тебе. Леле, фала Богу што си жива. Леле, вистина. Дечки, добри ли сте? Сега вие сте чудни. Тинтери шоу! Спремни сме, деца? Да. Yes. Знаете, денеска го знаеме принципов на работа. Треба да смислиме скеч, така? Смислуваме скеч и го снимаме. Сите сме тука? А, не, Марија. Браво, Марија. Здраво. Значи, знаеш принципот кој е? Аха. Спремаме скеч, смислувајте. Не ви давам индикации, не ви давам ништо, сами знаете. Ама тичко Кузе, мене мама ми рече дека ако не ми дадете главна улога, јас сакам да се отпишам. Како, а ти сакаш да се отпишеш или не? Не. Е, па добро бе, душа, што? Ако не кеш, ти знаеш како е принципот. Имаш ли главна улога сакаш, така? Да. Добро, окей, сите некојаш си имала, некојаш си немала, така? Ти, например, за денеска се спреми за скеч. Не. Е, па ајде ме смисли. Еден скеч смисли. Па не знам. Добро, де, концентрирај се. Смисли скеч и ќе го правиме, така? Па јас не знам скеч. Добро, како учевме тука? Се сеќаваш како учевме ако немаш инспирација, како да дојдеш до инспирација? Да речеме, взимаш 3 именки, взимаш 3 глаголи, взимаш... Ама јас имам тројка по македонски. Еве, памти ли некој... Што се смееш? Абе, дај ве молам, дечки. Ве молам, имам работа. Сега, не сте единствена група, сега, има и други доаѓаат. Дали памтите како на друг начин може да се дојде до инспирација за скеч, за било какво дело? Па, може преку случка? Може... Така е, еден начин беше случка, друг некој... Значи, како... Стоп! Здраво, деца. Ајде. Може по книга. Може по книга. Така, друг некој? Па може по историски настан. Ете така. Значи, ајде. Случка ти се случила ли, Марија, некоја? Па, дома седам последните денови. Добро бе, душа, и дома може да се случат работи сега. Ти се случила ли некоја случка? Па не баш, не знам. Не знаеш. Еве, ајде, некоја книга си прочитала, некоја книга у последно време? Не. Како не? Па не читам. Добро, една книга која некоја си прочитала книга некоја? Па не сеќавам. Нешто историски настан некој си учела историја, нешто некој историски настан некој. Па не. Историска личност, некој вака што ти се допаѓа нешто, некоја. Не сум учела. Може и преку весници. Така е, читаш хроника, ваква таква, весници си го адаптираш. Нешто си прочитала весници. Па не, татко ми чита весници. Татко ти чита. Некој друг е да смисли некој скеч, ајде, имате вака идеја, некој ви техни? Еве јас. Имаш идеја? Да. Дечки, добро, супер, скечот, окей. Марија, дали го разбра скечот? Па помалце. Помалце, душо, добро, душо. Ај, ке идеме на кат.
камера, идеме на кат, ќе идеме речениче по речениче. Прво Ева, пошто тебе беше твојата беше идеја главна. А јас? Чекај се, да ја прашам, извини. Дали ќе ти биде проблем? А мене мама ми рече, ако јас не кажувам реплики, дека ќе се отпишам. Ќе кажуваш реплики. Ќе кажуваш реплики. Ама за главна улога. Добро де за главна улога, Ема, бидејќи беше твој скечот, ти го измисли, може, има ли проблем или нема да Марија да ја глуми главната улога? Може. Може? Може. Добро, браво бе дете, фала Богу, нешто тргне работа. Ете, Марија, ќе бидеш главна улога. Го знаеш скечот, имаш костур, значи имаш кроки. Сега треба да се импровизира на темата. Така? А што е темата? Па душо, темата е... темата е сега кога збореше детално за водата, нели? А што треба јас да кажам? Па треба да импровизираш нешто, треба да ти текне нешто, да импровизираш. Ајде, идеме. Иди кат, стој, чекай. Ама молим те се телефонот, ма. Ало, мамо. Да, па главна улога сум, да, им кажем. Да, ако немам главна улога, да се отпишам, да. Добро. Добро, ајде, чао. Офори ме кога, нели сме рекле да нема вите телефони сега, јас извинувам, вака, ама кај ви е наставничката? Мама ми рече да се отпишам ако вие ме викате. Ама не ти викам бе душо тебе сега, нели тоа се правила, нели сме се договориле, телефони не се користат, така ли? Па добро, мама ми рече да не ми викате. Ајде да снимаме, бидејќи помина пола саат, значи ти текнува нешто за импровизација, еве како да почнеме? Па... Бидејќи си ти главна улога, нели? Како? Па, не знам... Еве, ајде некој предлог нека даде, ајде Калинче, ти... Да, ми текнува некој да даде чашка, да се напие вода. Браво, фала ти. Ама како да кажам? Абе, душо. Со зборови, како да кажеш, со зборови, разговетно. Ајде, еве, кажи, дечки, може ли некој да ми даде чаша вода? Дечки, може ли некој да ми даде чаша вода? Не така тивко, бе, душо. Погласно, бе, милата, збориш, еве микрофонот, тука е, ама, не се слуша. Истото тоа кажи го, ама погласничко. Може ли некој да ми даде чаша вода? Добро, убаво, беше побрзо, ама... Чаша вода не се разбира што вода. Нели сме вежбали да отвараме устен апарат, нели со моливче ти реков да ставаш Мама моливче. не ми дава, тоа не е хигиенски со молив. Абе, душо, па да ја отвараш устата кога зборуваш. Како си на самогласките, отвара устата. Не разбираш, тоа правиш тоа? Не. Зошто па сега не тоа? Ајде, поразговетно, отвори устата, не ги жабиќе, не ги стискај така. Отвори ја устата, значи... Може ли чаша вода? Што правиш, бре, Марија, душо? Ама не ми викајте, значи ќе се отпишам, ако ми викате, мама ми рече. Ајде бе, некој да ни каже пример, еве, Калина, знаеш ли ти да кажеш како? Ајде да звучиме, да видиме како звучиме. Дај ми чаша вода. Абе, како стварно да ти треба? Може ли чаша вода? Ете, гледаш детево како? Емоција. Со емоција, како да ти се пие. Ајде теја со емоција кажи. Ајде бе, дајте ми чаша вода. Може чаша вода? Ај Марко. Ми се пие вода. Дајте ми чаша вода. Ајде бе, ма ти кажи. Дај ми вода. Ајде, кажи. Дајте ми чаша вода, ќе умрам! Ете, или така нервозно, ете. Ајде, кажи. Дайте ми чаша вода. Море, дете. Бре, со емоција ти викам. Ме разбираш? Ама не ми викајте, значи мајка ми рече дека ќе се отпишам ако ми викате. Абе, Марија, душо. Убаво ти викам, мајка ти ако ти вика, отпиши се. А вие мене ме бъркате? Епа не, јас ќе си седам, нема да се отпишам. Не те бъркам, ти викам да ја слушаш мајка ти. Епа не, кем јас сум непослушна. Јас, ајде, идеме. Ало, мамо, ми рекла да се отпишам.
Да. Не ми викаше, али ми рече да сум ја слушала мајка ми. Да не се отпишам. Добро, сега ќе им кажам, ајде чао. Не се отпишувам. шоу! Здраво. Да се упадна. Хубаво ми стои? Да. Чекай, ој, нешто стиснав. Ајде, сега јас. Што стиснав? Второто. Помошниот подобране. Не е второто. Ајде, чекај, бе. Да се отвори по... Значи, така е, бе. Со се столчена, Седи си. Ајде, седни си. Кузе, мене мама ми рече, ако вие не ми... Ајде, некој друг... Јас имам тој. Това е смешно! Сега два пъти съм пукнала. Ама јас имам тројка математика. Македонски, тупа сум. Добро, деца, ајде. Знае ли некој? Ама молим те се на телефонот, Ало, тато. Снимаме. Тато ми рече, ако не му се јавам, ке се отпиша. Правиш бре, Марија, душо. Па вие ми кажавте по така... Како се Така. вика? Абе, не по така. Разговор ти. Здраво, јас сум Стефи, а ова е Хајди. Хајди е јоркширски териер, Хајди пристани. Ако така ќе бидат смешни. И слуша рок. Полека. Ке урочим? Јоркширски. Јорски. Јоркширски. Јорк. Не. Јоркширски. Јоркширските териери се многу храбри кучиња, не се плашат. Дете му се плашиш, се дошо. Како беше? Кажеш добро, ајде. Овде иде камерирај. Јоркширските териери се многу опасни. Храбри бе, Джон. Добро. Јоркширските териери се многу опасни кучиња. Храбри бе. Ајде ше. Е како? Йоркширски Йоркширски териум и Териер. Йоркширски териум. Йоркширски териум. Териер. Ајде. Йоркширски териор. Йоркширски териор. Йоркширскиот териер е познат по... Сине, само вако. Зошто луѓето во Сибир чуваат само јад. Кучето Бен било шампион во бркање старици. Не старици. Ставици. Ова е само јад. Било утрата на теа. Тинтери шоу! Холивуд се плаши и да деца наши тук сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра дава гол, а ние го имаме Тинтери шоу. Иде и
Facebook romansa, дай ми ти уште